Управниот суд не е надлежен за оценка на управни и поединечни акти кои ги носи министерот, во овој случај решенијата за разрешување и назначување на ВД директори. Доколку се утврди некакво незаконско постапување, надлежен е Основен суд Скопје 2 и Државна комисија за решавање во управни спорови во делот на работните односи за кои одлучува по жалба на разрешениот во овој случај. Изјави Ременски откако Управниот суд донесе привремена мерка за суспендирање на одлуката на техничката министерка за труд и социјална политика за разрешување на 15 директори на центрите за социјална работа и јавните установи. Со донесување на ваквите решенија за времена мерка се подразбира дека незаконски разрешените директори ќе се вратат на своите работни места, а решенијата за назначување на ВД директори немаат важност до донесување на правосилна одлука. Управниот суд е единствено надлежен да одлучува по правото на дополнителниот заменик министер дали има право да ги подпишува решенијата за разрешување и за именување на ВД директор, но не и да се впушта во забрани по однос на извршување на законски дадените надлежности на министерот. Според Ременски, Управниот суд неосновано ги прифатил тужбите од Диме Спасов и неговото барање за времени мерки, од причина што се пуштил во оценување за прашање за кои согласно со Законот за владата на Република Македонија не е надлежен. Ако го спориме самиот процес на носење на актите, тогаш во овој случај Диме Спасов треба да поднесе тужба до Управниот суд и да ги спори и подпишаните менеджерски договори кои што се основ за законитото работење на директорите. Инаку заменик министерот Диме Спасов поднесе тужба за незаконско постапување, додека Ременски тврдеше дека разрешувањето е законско и не е во корист на партиски интереси.